Тој смета дека македонскиот јазик е македонски национален интерес, а не национален интерес на соседите. Затоа, должност на македонскиот народ, но и на македонските државни институции е да се спротистават на пропагандите кои го негираат постоењето и идентитетот на македонскиот јазик и му ја одземаат стекнатата функција на главен и единствен државен јазик. Кога сите би го следеле примерот на Конески како научник и професор, но и педагог, остварувањата на севкупното наше општество би биле многу повисоки. Мора да сме одговорни и пред историјата и пред сегашноста и да се потсетиме дека Конески удри клучен дел од темелите на УКИМ, не само како предавач, туку како личност. Тој беше, како што веќе не еднаш е речено, ренесансна појава. И научник, и уметник на зборот, спој на рационална мисла и на емотивен изблик, и создавач на правилата на јазикот, и еден помеѓу првите што истиот тој јазик ќе го крене во своите стихови до уметничките височини.